Епа, Исер, повелете. Ало, добар ден, за Добар ден. Една интервенција, ако може, јавуваме се од улица Автономна, има тука дефект на водоводна линија. Ќе може да пратите екипа ваша? Да, ќе пренесеме. Јавното претпријатие ИСАР од Штип во употреба пушти кол центар, а бројот е 032 609 555 и треба да обезбеди прием на сите граѓански повици за дефекти, несобран смет или транспорт на капост отпад. Заврши времето кога граѓаните ќе се жалат или ќе можат да се пожалат дека не биле услужени од страна на јавното претпријатие во врска со проблемите со кои што се соочуваат. Уште еднаш ќе напоменам дека разговорот ќе се снима, сите пријави кои што граѓаните ќе ги пријават на овој кол центар, автоматски, софтверски ќе одат како работен налог во работните единици, истите согласно приоритетите ќе испраќаат екипи на терен и ќе реагираат. Кол центарот може да прими по неколку повици во исто време, во текот на 24 часа. Доколку има поголем дефект или дефект на кој што ќе се јавуваат поголем број на граѓани во исто време, ова софтверско решение го овозможува тоа, значи овозможени се голем број на повици кои што можат да се остварат во исто време, дел од нив операторот ќе ги прифати и ќе разговара со нив, а останатиот дел, по претходно снимена автоматска порака, граѓаните ќе бидат известени за барањето кое што го има, во овој случај, нели, рековме доколку има поголем дефект. Кол центарот, освен за дефекти, повици ќе прифаќа и за несобран смет. Овој кол центар ќе овозможува секаков вид на пријава, како што кажав, работните налози ќе одат во сите работни единици, меѓутоа како нај, нели, засегната страна се водоводните дефекти и токму поради тоа го потенцираме и овој начин, нели, на функционирање на овој кол центар. Кол центарот ќе обезбеди селекција приоритети при дефекти или собирање на смет, што досега беше проблем, бидејќи повиците не секогаш стигнуваа навремено.